На утро верниците одат во джамија, обавуваат прво сабах намаз, сабаската молитва, после изгрејсонце се обавува байрам намаз. Потоа секој се оди во својот дом со својата фамилија на тој байрамски ручек или доручек, се посетуваат своите роднините, пријателите, се честита, на дечињата им се даваат поклони, се учат молитви за мртвите и се пожелува секое добро на овој и на идниот свет, на секој верник и на секој човек на оваа планета Земја, каде што ние заедно биствуваме, каде што ние заедно едни покрај други живееме.